На училиштата во Кочани им треба итна реконструкција, зашто состојбата со нив е лоша. Освен од директорите до општината, укажување стигнало и од инспекторатот, од каде процениле дека е потребно условите за учење и работа да се подобрат, особено во делот на санитариите. Ова беше кажано на последниот состанок на директорите на образовните установи со градоначалникот Илиев. Ние како локална самоуправа се обидовме да направиме пресметка што е тоа како финансиски средства кои ни се потребни подеднакво сите училишта да ги реновираме. Навистина дојдовме до една фрапантна бројка која локалната самоуправа во една година не е можно да го направи тоа, бидејќи од локалната самоуправа не се очекува само училиштата, туку главната задача е решавањето на инфраструктурните проблеми на граѓаните на општина Кочани. Ова не значи дека состојбата ќе остане како што е, туку ќе се бараат начини и пари да се обезбедат преку Министерството за образование или преку европски фондови. И затоа се договоривме да сите заедно работиме. Најпрвин секој директор од училиштето да доби задача да изработи проект за реновирање на она што е најкритично, со кој проекти ќе се обидеме сите заедно да аплицираме и да бараме средства, се со цел да ги санираме училиштата и да ги доведеме во нормална состојба. На реконструкција во Кочани чекаат четири деветолетки и две средни училишта. Кога и како ќе се започне со нивна реконструкција ќе зависи од квалитетот на изготвените проекти и брзината на наоѓање на средства за нивна реализација.